Со службата во поплавините делови на општина Илинден се нормализира. Расчистани се и проодни улиците во делот на 20-тината куки и стопански објекти кои беа поплавени. Речи се целосно исцрпена водата во делот кој бил најмногу зафатена, се црпи водата од главниот канал кој ги собрал на дојдените води. Ваква е сликата што денеска ја затекна заменик министерот за образование Спиро Ристовски, кој направи обиколка во придружба на градоначалникот на општината Жика Стојановски. При посетата Ристовски истакна дека делот што беше целосно зафатен од поплавите во моментов е во функција и просторот е речи се целосно прооден. Во моментов се наоѓаме на едно од најпогодените подрачја во рамки на општина Илинден, овде во дефакто дента кога се случи огромната поплава, целиот овој простор беше под вода. Во денешната, значи денешната слика е многу различна од тоа што беше во денот на погодувањето со поплавите. Можам да констатирам дека сите активности кои што се спроведени во изминатите денови вродија со плод, имено заеднички со општината Илинден интензивно работевме на расчистување на сите штети кои што се случија во текот на поплавата. Комплетно зад нас населбата која што беше целосно зафатена со поплавите сега во функција. Заменик министерот за образование додаде и дека од другата страна на автопатот во населените места било премногу мало оштетувањето од поплавите. Пред се, како што рече, благодарение на тоа што општината Илинден во изминатите години редовно ги сервисирала и чистела каналите на нејзината територија. Дека работата во Илинден е интензивна, а резултатите очигледни, истакна и градоначалникот Жика Стојановски, кој во изјава за ТВ Нова рече дека подрачјето кое било зафатено со висок водостој се нормализира. Благодарение на граѓаните кои што беа присебни, кои што дадоа силен придонес, исто така во соработка со владата на Република Македонија, со координативното тело, успеавме да ги зафатиме сите овие води кои што се слија овде на влезот во општина Илинден како најниско подрачје од сливниот дел на сите населени места што беа зафатени со невремето. Овде имаше вода повеќе од метро и половина на одредени делови и повеќе. Тој заклучи дека сите напори вродија со плод. Населбата е снабдена со вода и струја, со што животот продолжува да се одвива како и пред поплавите што зафатија неколку делови од Скопско.